Dámy i gospoda, Milenko Nedeljkovski. Dragi gledatelji, počitovani gledači, dobrovečer v ušte jedan Milenko Nedeljkovski šov, koji se odviva vo denovite na zasedanijeto na Generalnoto sobranje na Objedinjenite naciji, kada što glavna centralna tema pokraj site drugi premrežija na planetava, i to glavna, najbitna tema na koja site se obraćat je krizata vo Sirija i rešavanjeto na toj problem, rešavanjeto na problem od meju golemite sili i во сето тоа инволвираната Сирија. Па за разлика од сите други што прават најразлични теми, јас решив да направам тема за Сирија и токму за тоа да донесам човек од тамо. Значи се во Генералното собрание во Њујорк се зборува за Дамаск, јас донесувам човек од Дамаск. Дами и господа, да ви го представам, мојот вечерашен гостин, господинот Тиери Мајсон. Тиери, welcome to my show. Hello, Milenko. Good evening. How are you? Fine. Тиери Мајсон е французин, роден во Бордо. Таму е оној фудбалски клуб што играше со Вардар на времето, со оние познати фудбалери и генерација. Татко му бил заменик помошник на градоначелник на Бордо. Тиери е колега, новинар, аналитичар, писател, политичар, на лева страна настоен, има неколку книги, еве, овие што мене ми ги подари, Пентагейт за Пентагон и ова за 11. септември, инаку преведени на 20 јазици ни светот. Тој е вечерашен наш гост. Тиери, ако сакаш во кратко да го објасниш својот живот, како ќе го истратираш у неколку реченици на почетокот на емисијата? I was in France, both a journalist and politician, and one of the leader of a center-left party during years. And after the events of 9/11, I enter in conflict with the political class, in fact, in France, about what really happened that day. So I opened this file, not only in France, but in different countries at the same time, and it became the topic you know now. After that, I continue my work as journalist and politician, but I was forbidden to go to the French TV. But at the same time, the President of the Republic, Jacques Chirac, tried to protect me against the US at the beginning, but when he was replaced by Nicolas Sarkozy, it was totally different, and I have to leave my own country and to go everywhere. During the war in Libya, yes, because they tried to kill me, and it was very hard, in fact. And during the war in Libya, I decided to support the Libyan people against NATO, and Muammar Gaddafi was certainly not the dictator that most of the people are thinking now. Decide to put me in the government. Тоа е, дами и господа, Тиери Мајсон, мојот вечерашен гостин, кој овдека ќе разговара со мене, меѓутоа и со моите три драги и ценети гости, Драган Павлович Латас, Ивица Јосифович и Вангел Божиновски, и ќе разговараме на тема геостратегија, геополитика, особено во светлото на случувањата на Блискиот Исток, односно на брегот на Медитеранот. Следете мојата емисија вечерва. Тиери, плиз. Покрај гинеколошко-акушерските услуги, инвитро оплодувањето во соработка со фондот, како и можноста за чување на матичните клетки во единствената банка во Македонија. Од сега во Свети Лазар, во секое време можете да добиете и ортопедски услуги за вас и вашето дете. Ова е новиот медицински тим на Свети Лазар, кој ви нуди врвна грижа по најниски цени. Свети Лазар. Нежна грижа за вас и вашето семејство. Добро вечер уште еднаш, добро вечер за Вангел, Драган и Ивица. И добро вечер за Тиери, нашиот вечерашен гост.
Gostin, ako se soglasujete, vi je trojica, ja bi ja otvorila mesijeta na toj način što bi mu dali malko na tjeri prostor da go objasni toj njegov pat, koji v sušnost go sledi patot na arapskata prolet, osobeno vo delot na Северна Африка, па нормално и сега и во Сирија, за да направиме еден влез во емисијата. Во ред, нели? Кери, плиз. The problem with the Arab Spring is that in fact there is two different events at the same time and there is a confusion between the two events. First, there is a project by the Pentagon who was explained by General Wesley Clark, the former commander of NATO, long time before the so-called Arab Spring. I will show you this video. Da go vidimo videoto. About 10 days after 9/11, I went through the Pentagon and I saw Secretary Rumsfeld and Deputy Secretary Wolfowitz. I went downstairs just to say hello to some of the people on the Joint Staff who used to work for me. And one of the generals called me and he said, "Sir, you got to come in. You got to come in and talk to me a second." I said, "Well, you're too busy." He said, "No, no." He says, "We've made the decision. We're going to war with Iraq." This was on or about the 20th of September. I said, "We're going to war with Iraq? Why?" He said, "I don't know." He said, "I guess they don't know what else to do." So I said, "Well, did they find some information connecting Saddam to Al-Qaeda?" He said, "No, no." He says, "There's nothing new that way. They just made the decision to go to war with Iraq." He said, "I guess it's like we don't know what to do about terrorists, but we've got a good military and we can take down governments." And he said, "I guess if the only tool you have is a hammer, every problem has to look like a nail." So I came back to see him a few weeks later, and by that time we were bombing in Afghanistan. I said, "Are we still going to war with Iraq?" And he said, "Oh, it's worse than that." He said, he reached over on his desk, he picked up a piece of paper. He said, I just got this down from upstairs, meaning the Secretary of Defense's office today. And he said, "This is a memo that describes how we're going to take out 7 countries in 5 years, starting with Iraq and then Syria, Lebanon, Libya, Somalia, Sudan, and finishing off Iran." So, according to this plan, the U.S. will not enter themselves at war, but they will ask to the British and the French to do the war for them in Libya and in Syria. But there was another project at the same time from the State Department. This project was about some dictators they have in the Middle East, but these dictators, they are not able to organize their own succession. It was Ben Ali in Tunisia and Mubarak in Egypt. So for the State Department, they decide to shake this society to be sure that something will occur and the people will arise against these people. So in 2008, the U.S. speculate on the food in Tunisia and Egypt to create a big trouble, and a lot of people die in Tunisia and in Egypt because of the lack of food. After that, they wait. In fact, the events begin at the end of 2010. But it was not planned by the State Department. They only know it will occur. They don't know exactly when. Just after the events in Tunisia and Egypt, and when the State Department asked to Ben Ali and to Mubarak to go out, that's not the people who reverse them. That's the United States who decide they have to go. Just after that, the British and the French were ready for the war in Libya and Syria. At the same time, it was plain. They organized a big secret meeting in Cairo with a lot of different people from the US, the United Kingdom, France, Libya and Syria. And you have at the same time Senator McCain for the US, Bernard-Henri Lévy for the French, Mahmoud Jibril was at that time the number two of the Libyan government, and a lot of people like that. So they send the message that the Arab Spring will be extended to Libya and Syria. They organized some
demonstration in Benghazi in Libya, putting some snipers on the roof and killing both the police and the demonstrator. So everybody was shouting to the others without understanding what really was happening. They give to the Benghazi people a flag to be independent in Benghazi, which was the flag of the former King Idris, the collaborator of the British. And they use the independence of Benghazi as a way to show a revolution in all Libya, but it was not the case. At the same time, they decide to create the event in Syria, but despite a lot of appeal to demonstrate in Syria, nothing occurred during the next 6 months. And they give to some groups, I will create the Free Syrian Army, they give a flag, which was the flag of a former French colonization during between the two world wars. So it was very clear. Only you see the flag. That's not at all revolution, nor in Libya, nor in Syria. That's only a way to recreate the former colonial power. So you know the story in Libya, but you have to understand that when Benghazi was uprising, they have to extend the event to Tripoli, and for that they use Al-Qaeda, because Al-Qaeda was created during the war in Afghanistan against the Soviet Union, but the number three of Al-Qaeda since 1998 was a Libyan, and they have a lot of people from Libya. They use them in Iraq, so they ask to these people to extend the so-called revolution in Libya. And when Libya falls, they use these people from Libya in Syria. So you have this movement of Al-Qaeda just in September 2012, no, 2011, when the Jamahiriya, the Libyan government, collapsed. And in Syria, very few people, but some people, were member of a Takfiri sect. This is a very new sect in Islam who preach that if you are not member of a sect, you must be killed. That's very simple. So we can see this Takfiri at the beginning on this video. Примерот со Бенгази, а тоа е дека луѓето од Бенгази кои ја имаат ослободена територијата Бенгази и територијата околу Бенгази веќе не биле мотивирани да одат многу понатамо. Тие нив ги интересирала таа територија, останатиот дел од државата од Либија не им бил интересен, па морале да наоѓаат друго решение. Yes. Because таму владеат племиња. Yes, but by the past, Libya was three different states. It was only one state since very few years. And it was very simple to create an uprising in Benghazi against Tripoli, not against Muammar al-Qaddafi, but against Tripoli. And when they have quite the independence in Benghazi, they refused to go to Tripoli. For NATO, it was very complicated to find some people to go to Tripoli. At the end, just at the end of the war, they find the Misrata tribe, because these people from Misrata, they are very new in this country. They arrive at the 19th century. At that time, they were Jews from Turkey, and they convert to Islam in Misrata. А тие, значи, си имаат и свој торбеши. Тоа се евреи кои земале религија муслиманска. Станале муслимани, така? Тоа се евреи кои станале муслимани. Да, имаме ние такви македонци муслимани. Сакаше да кажеш за... Може да оди режија ова видео? Non pas que les démocrates aient à craindre un nouveau cycle de répression gouvernementale,
The Imam of Aleppo is asking to the people to uprise, and he put a bulletproof jacket and everybody was going in the street. And here you will see Hanan al-Arour. He is the leader of the Free Syrian Army, the spiritual leader of this army. He's living in Saudi Arabia, and he has his own TV channel to explain what they have to do. In this video, he's saying that he promised that the Free Syrian Army will kill every Alawit in Syria, and they will cut them in pieces, and they will give these pieces to be eaten by the dogs. But in different places, you will have demonstration with these people against not the Syrian state, but always with the religious sectarious mottos. Here they are saying they are against the Shias and against Iran and Hezbollah, but there is no Iran and Hezbollah inside Syria. Here they are chanting, that's something very strange for us. They are chanting, we are for a pacific revolution, but we want to exterminate all the Alawites. The Alawites are very poor people and not at all influential in this country. But no, лидерот на државата е Алавит. But the leader of the country and his father are Alawites. Yes. Here the people is chanting, we are the people is against the government, but we want to have Hanan al-Arour as leader. Yes, this is in Idlib. But always that small demonstration, you have thousands of people, but not a lot of. Here they are chanting, Halal Rur, be quiet, we are men who are drinking blood for you. That's always the same kind of mottos dedicated to Sheikh Hanan al-Arour. That's very strange, but in the rest of the world, nobody knows that guy, but he is the main leader against the government. And here they are chanting that the religion of Mahomet is for the honorable man, but the religion of Jesus is for the woman you paid. Mm-hmm. Значи за проститутки. Yes. And here you will see some images of the time before the war. Here John Paul II, the Catholic Pope, which came in Damascus, in the main mosque in Damascus, and talking with all the leaders of all religions. And this was a very, very special civilization in Syria, not tolerating other religions, but collaborating with different religions. In Damascus, in the main mosque, the Umayyad mosque, you have the rest of Saint John the Baptist, and he's a Jewish prophet. He baptized the Christ, and he appeared to Mahomet. So in this mosque, during centuries until this crisis, every day you have Jewish people, Christian people, and Muslim people praying together. So there is no such things around the world except in Syria. Can we continue now? Yes. The war in Syria began really in July 2012 when an attack occurred against the main military leaders were killed during this attack. And at the same time, a group of jihadists all around the capital, about 40,000 jihadists coming from everywhere in the world, attacked this capital. It was absolutely terrifying during some months, and the Syrian army resists. In September 2012, you will see the images, they tried a new attack against the capital with some jihadists attacking the Minister of Defense. Here you see a car
with incredible explosive who exploded in front of the Ministry of Defense, but just in the center of the town. And a second team with a fake uniform, fake identity, and always very precise, enter inside the minister to explode themselves with the main new military commanders. But the reaction of the Syrian army was not at all like the jihadist was thinking, because the Syrian army don't protect the building, they protect the people. So all the army go out of the Ministry of Defense, and the jihadists were alone inside this Ministry of Defense. And so the battle was against the jihadists inside the Ministry. The Ministry was quite destroyed during this battle, but at the end the army triumphed from them. So after this battle, it was clear that the jihadists will never take by themselves Damascus. They need to have some help from the from NATO or from NATO countries. Here you see the end of the attack, and they will all the militaries are outside the building. So that's why you have all this discussion in the United Nations in different places to find a way to enter for the US, France, and Great Britain inside Syria. But because of the three different vetoes of Russia and China, it's not possible now. And during all this period, the NATO countries, not only they support the jihadists, they organize this international jihad with people from all the Muslim world, from Morocco to China, they are coming inside Syria. In Kosovo, can I show you something like that? Yes, of course, from Kosovo, well, and some groups from the jihadists were trained by the Kosovo army from the UCEKA inside Kosovo, because all the allies of NATO were involved in this secret war against Syria. But during that time, the NATO developed his propaganda campaign against this country. Sure, you can believe that Syria is a dictature, but why it is a dictature? You don't know. That's a dictature. You have not to discuss the fact. And they use very simple things they perfected during years. Of course, you remember that by the past, since Timisoara, for instance, the U.S. use real images with fake interpretation to create something in your mind that you need to do something against a brutal regime. So I will show you now an extract from the Neda story in Iran. It was in 2009. You remember? Ова е во Иран, каде што имаше као наводно убиство на таа Неда на јавна сцена, за тоа се зборува. Yes. So you remember the story with this young woman who was killed by the police during the demonstration against Ahmadinejad in 2009. But in fact, she was never killed during this demonstration. According to the official version, she was shot by a bullet in the chest. But in fact, if you are harmed by a bullet in the chest, your nervous system will be disconnected and you will fall down directly like that. But when she fell down, she put his hand
not to be hurt falling down. So she has his nervous system correct. She was not hurt by a bullet. And after that, you will see on this video that she will have some blood in the face. But in fact, she has the blood in the left hand, and she will put the blood on his face. You can see this on this video. It's very clear. So it was a fake event, but she became the symbol of the so-called Green Revolution against Ahmadinejad. But yes, you can see here from his hand, she's putting the blood on his face. But the U.S. always are going further with this kind of isto така, trick. Крвта на едната слика и крвта на другата слика, а всушност од истата смрт, yes, не е иста. Има различно ниво на... Yes, yes, yes. Because they, of course, they have played the things before and they, mm-hmm, they make the some footages before. And during the war in Libya, they tried to create confusion when they attacked Tripoli. So you remember that the French, the British, and the U.S. attacked Tripoli without the authorization of NATO. They use the means of NATO, but they don't have the authorization of the NATO Council for that. Може ли да одиме на следното видео? Yes, yes. And when they attack Tripoli, suddenly Sky News show that the rebels enter inside Tripoli. So the war was finished. But in fact, I was 300 meters from that point at that time. There was no rebels inside Tripoli. It was not possible. Ти беше во тој момент во Триполи? I was in Tripoli at that moment, of course. I was blocked inside the Rixos Hotel, which was the press center in Tripoli. And it's 300 meters from this place, yes. And so they said that all the people is in the Green Square, but that's not possible. In fact, the rebels arrived 2 days and a half after they showed them on the TV. So these images were realized long time before in an open studio in Qatar. But for the people, it was astonishing. They think the war was finished and they don't continue the fight after that. We can see the next video in Homs, in Syria. Ако може следното видео? Yes. This is the center of Homs in Syria, and you can see in the main place you have this big clock at the center of the place. So everybody recognized this is Homs. But there was never such big demonstration in Homs. In fact, you have on the right side, you can see a photo of a real place of Homs. That's exactly the same a building surrounding the place, but that's not the same volume. In fact, the real place is much more wider than the place you can see on this video. Because this video is a trick also done in open studio in Qatar. So the people in Syria, they see all these things on Al Jazeera, Al Arabiya, and others channels from the allied to NATO. And they believe that the country was uprising, but this was wrong. And the reaction of the people was to wait. They think that the country will be bombed like Libya, and so they have to protect themselves and not to resist, not to support the government. And during the first year,
until the end of 2012, the people was already waiting and not involving in the events. Тоа е првиот дел од емисијата каде што даде вовед Тиери на овие работи. Јас сум должен да ви дадам уште неколку информации дека Тиери Мајсон функционира, живе, работи и соработува на релација меѓу порано Либија, сеја веќе не, Сирија, Венецуела, Иран, Москва и има организирано една значена и голема конференција со присуство на стои нешто луѓе, може подоцна ќе каже Тиери за тоа, во Брисел, расправајќи за ваква горечка тема, со тоа што, откако ја има напуштено Франција, се нема појавено назад, плашејќи се за својот живот. Ние ќе ги разговараме темите кои нас ни се интересни, мене и на моите три гости овде, Кајвица, Драган и Евангел, со тоа што нормално секој ќе си појде од својот аспект и својот интерес, па да издискутира една тема. Ако немате ништо против, бидејќи беше сегментот со телевизија и лажните филмувања, нешто како Стенли Кјубрик во слетувањето на месечината или не, јас би почнал со Латас да влеземе во оваа тема, иако не мора Латас да е темата што ти ќе отвориш поврзана баш со медиум, повели каде што мислиш дека е најинтересно. Ова, ја ти заблагодарам на тебе, на гостина Тиери Мајсон. Нашите гледачи од прилика, мислам дека немаат права представа кој не гостин вечерва. Тој е еден од новинарските икони на слободните новинари на овој дел од светот, кој имаме допирни точки со оно што се случува во Сирија, во Либија, во Тунис, во Турција и другите држави. И така да ми е драго што е тука, ја ќе бидам пократок во своите зборање колку можам, за да добиеме повеќе информации од прва рака, од човек кој бил там. Ќе се обидам темава да ја приближам до нас, значи до овие простори. Оно што гледаме ние што се нарекува иронично арапска пролет, има своја балканска претходница. Истите луѓе од генерал Весли Кларк, па завршувајќи со она што го гледаме денеска, ги гледавме во балканските случувања. Значи, ние јавме 1995-та, као наводно спонтано превземање на касарните со оружје во Албанија, се работи за огромна количина на оружје на едно најдобро вооружените земји во комунизмот на овој дел од светот. Тоа оружје премина во приватни раце, оној кој ги организира заштита во пари да ги вооружува, неа потреба етички и морално да се правда, бидејќи не олен спонтано дошле до оружје, никој не им го дал, тоа што не беше се транспарентно како сега во Сирија и Либија, каде што ќе искочи американски секретар за надворешни работи и ќе рече ние ја помагаме едната страна, што е надвор од меѓународно право, но не е битно. Значи, работите почнаа тука, продолжија во Босна, каде што имавме регистрирани 5,5 илјади или 5500 муджахедини, од кои околу 600 останаа после големиот притисок на Соединетите Американски држави врз Босна да ги исели. Тие нормално дел се вратија дома, но дел отидоа на Косово, каде што ги гледавме во 99-та и потоа во 2001 во Македонија. Истите ликови, дел обучувани во Босна, дел обучувани во Косово и Северна Албанија, истите ликови сега ги гледаме во Сирија, во Либија, на страна на Ал-Каида. Доаѓаме до некои абсурдни состојби, да, во едниот ТВ дневник, министерот за надворешни работи или секретарот, или францускиот министер за надворешни работи рече најголема опасност за европската безбедност е Ал-Каида и слични. Тоа е ТВ дневник во понеделник. Во вторник да каже, ние ги подржуваме бунтовниците во Сирија кои се Ал-Каида. Значи, договорете се дали се непријатели, дали се пријатели. Дали се однаша, дали не се однаша. Тоа не е само американска, условно речена завера, бидејќи ја не сакам зборови како теорија на завера. Не е договор само американски. Русите имаат голем удел во тоа. Ние на Балканот добро знаеме што значи да те продаје Рус. Знаеме дека генерал Устинов, Муветина Кадиевич, 89-90, да ја брани Југославија, дека Русија ќе му помогне. Русија никогаш не помогне. Знаеме за еден настан кој се случи на 11. кон 12. јуни,
Значи, откако на 9 јуни српската страна преку својата војска и полиција потпиша времена спогодба, согласно 1244 резолуцијата, руската војска дојде на аеродром во Приштина. На 11 јуни 200 руски војници со 15 транспортери и 10 камиона, предводени од тогашниот мајор Павлов, организирано од генерал Рипкин од руска страна, тргна и дојдоа до преку Белград, дојдоа до Косово. Ги чека како светско чудо србите, бидејќи сметаа дека се на нивна страна. Тие дојдоа на аеродромот Слатина во Приштина ноќта на 12-ти, се стационираа тука. Јас имав прилика изворно да го видам стенограма, запишувањето од телефонските разговори помеѓу Весли Кларк и генерал Ојданич, одговорен од српска страна, а исто така и генерал Ојданич и Слободан Милошевиќ, комисирајќи меѓу себе. Тие по пат сваќаат дека овие 200 луѓе не се руси. Односно се граѓани, руски војници, кои емотивно реагирале, тргнале од аеродромот во Тузла до аеродромот во Приштина, надевајќи се дека ќе успеат да ги успорат светските процеси на претварање на Косово во држава од страна на НАТО. Елцин за 2-3 дена се огради од нив. Во својот разговор, Милошевиќ со Ојданич, Милошевиќ ги пцуе русите. Дека пак ги заебале, дека повторно ги продале, дека ова нема врска и Елцин не стои позади ова, луѓето ги жртвуваат и нашите и нивни. На 15-ти завршува повлекувањето на српската војска и полиција од Косово. На 15-ти Сабајле влегува Кристијан Амапур, новинар на CNN, тогашна легенда, и веднаш за саат време, значи за саат време кај Качаник, наоѓа најавува масовна гробница. И она стои тука и вика, позади мене се наоѓа масовна гробница. Нити има масовна гробница. Нити има најава за масовна гробница. Нити за саат време можеш да најдеш масовна гробница. Битно е да на CNN да има вест. Така да ние го видовме она што е арапска пролет пред своји очи и 99-та и 2001-та во Македонија. Го почувствува. Исто така, така е. И ни е добро познато и затоа на нас овие теми кои ги говори нашиот гости на Франција вечерва, ни се доста разбирливи и близки. Ние имавме 99-та година, Сител телевизија го имаше тоа на снимка, не го чуваме за жал, но го објавивме кога беше. Сега не ми текну името, ударниот репортер на BBC. Тога се рушеше кино Карпаш во центарот на Скопје и имаше урнатини. Ударниот репортер на BBC стоеше кај урнатините и викаше: „Јас сум на косовска граница, ова се рушевини кои ги направиле србите и трала и сега имаш цела приказна“. Така. Значи ние истото го видовме, ова што го гледаме. Видовме нешто друго помеѓу останатото. Видовме кога беше нападот на Иран, на Ирак, пардон. Во првиот ред одат репортерите на американските телевизии. Позади нив и до нив одат американските војници. Се што ќе видиш, тоа е позиција, ракурс, зона на интерес на американскиот војник. Друг кадар не смеш да снимиш. Они пукаат врз тебе, но ти никупат не снимаш што се случило од таа страна. Единствен кој во тоа време во Ирак отиде, еден од уредниците на најголемите американски телевизии, за да земе интервју, веќе му беше забрането, се врати во Америка како на Боби Фишер. Тоа не е слободно новинарство. Ние имаме неколку случаи кои, читајќи ги интервјуата на гостин од пред да дојде, кој би можел да ни ги, објасни. За Сирија или за Либија. За Либија нападот на полицијата, односно бунтот во Бенгази, е антизападен. Тој е одговор на еден друг бунт во 1995-та, каде што е нападната данската амбасада, каде што од Брисел и од европските држави се бара Гадафи да пука по ние која напаѓа данската амбасада во истиот Бенгази. Потоа, Бенгази, бунтот почнува како одговор на населението врз Гадафи и неговата полиција, бидејќи пред 5 години пукал врз нив, одбранејќи ја амбасадата. Ние видовме како Гадафи лошо работеше со новинарите. Тој им даде премногу отворени врати. Сите новинари од западните медиуми, пред се од американските, доаѓа и одеја каде сака. Синот на Гадафи направи стратешка грешка. Тој ги носеше сегде, дело нив беа за лоцирање на, ситуација, дело нив беа следени од сомнителни лица, кој камерман, кој реализатор и така натаму. Во главно, својата работа ја врши известувајќи за некоја војска и полиција. Значи, ние веќе немаме војни, какви што историјата памти. Ние се имаме телевизиски војни. 3D војни. 3D. Наскоро и 3D. Војната служи да оној кој во Америка плаќа најголем данок. Тоа е 900 милиарди евра. Целиот свет заедно има 600 милиарди евра буџет за војска. Америка има само 900.
Значи, 50% поишто целиот свет. Тој кој плаќа 900 милиарди, мора да биде убеден дека државата му е загрозена. Тоа е помеѓу останатото и во книгата на Тиер Месон, која меѓу првите може да ја прочитаме во преводот на српски. За тие 900 милиарди евра има толку многу бизниси, кои таа сила, тој потрошуваш на 900 милиарди, таа машина, треба да одржи во живот. И затоа има нонстоп нови и нови и нови и нови непријатели. Абсурд е да вие ги рушите оние кои имаат цивилизирано општество, тоа е Гадафи, тоа бил Мубарак, тоа е сега Сирија, кои имаат општество по западни правила. Негде функционира, негде не, но сепак тие се правилата, а од друга страна водите муджахедини. Јас би сакал да предпоставам, меѓу со цела храброст, што е идејата на тоа? Да воспоставиш власт на Ал-Каида во 4 држави на север. Треба нова причина за нови пари, за нови војни. Следните војни ќе бидат верски војни. Вие немате причина да водите верска војна против Гадафи. Немате верска војна против Сирија сегашна, но ако во 4-5 држави инсталирате исламски радикали, кои на лева страна ќе ви ја продадат нафтата, ќе ги збркаат французите, германците, ќе останат само американци и слични, вие за 10-15 години ќе имате причина за верска војна. Таа кошта. Тој ќе мора да се наплати во Франција преку данок, ќе се наплати во Америка преку данок и стално ќе има причина воените машинерии на Франција, на Америка да бидат све посилни, све посилни, све посилни и све појаки. Ние тоа огледаме секој ден, така да ја не мислам дека ни е ново Сирија, јако го гледам као дежави. Значи, као нешто што ние во мали граници сме го видели тука, и еве се им се случува на нив. Веројатно и они своје времено нас не гледале како телевизиски преноса, некако војна, така и јас ги гледам. Нема разумен начин на објаснување, да вие денеска држите Совет за безбедност, вчера да заседава Американскиот конгрес, на кој секој ден ви одат снимки на бунтовници во Сирија кои колат луѓе. Колат живи луѓе кои им пукаат на заробениците во глава. И вие излегувате вечерта на конгрес и викате, ние сега овие треба да ги помогнеме, што финансиски, што воено. Па тие пушки кај ќе завршат? Кој ќе немате да им давате веќе пари, кој ќе немате да им давате нови војни, а еднаш ќе се завршат, тие пушки ќе завршат во Париз, тие бомби ќе завршат во Њујорк, тие бомби ќе завршат во Лондон, не мора да завршат само во Скопје, во Босна или така. Така да е интересна тема, јас би сакал гостинот после, кој ќе дојде на ред да го замолам, он има една добра информација за масакрот во Џамија Хула. Би можел после да ни го објасни? Не, сега, слободно. Можел да ни го објасни, еве и сега. Таму е се објаснато. Како иде настанот, како одат медиумските следења на масакрот во Џамија Хула и како иде финалето, превземено од западниот свет како действие. Значи, тоа е она што е Рачак во Косово или она што е пазарот Маркале во два обида за бомбардирање кај нас, направи масакр, залепи етикета, бомбардира го тој без да докажеш кој е крив. Тоа се случи сега. Прв пат сега, од 91-во, од кога на Балконот почнуваат војните, русите заземаат став и направија политички пресвар. Прв пат ги продадоа и србите, и продадоа и Косово србите, ги продадоа сегде. Тоа е затоа што има 100.000 руси во Сирија. 100.000 руси, што технички, што воен персонал. Тоа е причината. И другата причина, сите војни на Блискиот исток ја креваат цената на нафтата. Најголем поединечен производител на нафта во светот е Русија. Она има ќаро тоа. Нивните буџети се пунат исто така како американецот бомбардира. Тоа е. Тери, во врска со прашањето на Латас за Џамијата. I'm not sure to have understand everything, in fact, of what you have said, but the situation in each country is very different because the composition of a society is different. Here in former Yugoslavia, you have different communities working together during a long time. But situation a little like in Syria, but totally different from Libya. In Libya, there was only Sunnis. I think 98% of the Libyan were Sunnis. So for the way to create a religious war, it was very difficult inside Libya to create a religious war in the same community. But they success in fact. Because you have always more extremists than you
in each field, including in religion. The way to do of the US is a progressive way. In Libya, they recruit some people for Al-Qaeda during the 90s. They use them in different countries, especially in Iraq later, but not only, in really different countries. And they use them against Gaddafi from the beginning. We have a testimony of a member of the counter-spying agency in the US, in the Britain, in the MI5, who explained how MI5 paid Al-Qaeda to kill Gaddafi. I don't remember, it was 97, something like that. And Libya was the first country to have a mandate against, international mandate against Bin Laden before the US, long before the US. So, of course, for the general public, it's difficult to understand because the US said, and including President Obama in the General Assembly of the United Nations a few days ago, they said that Al-Qaeda attacked the US in 2001 and they are the enemy of the US. But when you are watching the facts, since the war in Afghanistan, and you are after the war in Yugoslavia, in Chechnya, again in Afghanistan, in Iraq, in Libya, in Syria, they are always working with the US against what they think are Russian interests, in fact, or Soviet interests at the beginning. Okay. На Веспит, на оваа година во Сирија, имаше масакар во джамијата Хула, у која се убиени 108 луѓе. Имаше гости на тајна низа, што е за тоа, па ако тука деталите ги видиме, бидејќи тука сублимирано, можеме да чуеме све. Можеш ти ли да разбира се? Yes. First you have massacre every day in this country. Since the arrival of the Libyans in September 2011. And after the Libyans, you have new jihadists from other countries replacing them. When they are killed, you have new people. And all these people are recruited in some prison first, but they are criminals or they are junkies. And when they are recruited, they will receive a payment to make the jihad, and they will receive drugs. They use a cocktail of drugs, and the principal drugs is Captagon. This Captagon is fabricated by an illegal laboratory in Bulgaria, just nearby here. So these people, when they use these drugs, they don't feel the pain for themselves or the others. And they are able to kill without any emotion at all. So when they arrive in a village, they will take some people and they will torture them and kill them in public, and they will cut them in pieces and let the pieces like that. This story, you can find it in Syria from September 2011 until now, every day in different places. The massacre of Hula was attributed by the Western countries to the Syrian government. Of course, that's not possible because the victims were supporting the Syrian government. And because also of the way
they find the dead bodies. But it's clear that they are supporting the government. They will not be killed by the government. That's a stupid idea. But the propaganda is using this fact as something more, because this is a terrible dictator, and they kill themselves, the people who support them. Why? Because they are bad, that's all, you know. That's so simple. Kada što se nosili mrtvi ljudi od mrtovačnica, na primjer, to je Hula je oblast, ne je sel. Hula je jedan primjer koji go gledate na Kosovo. Se zimani ljudi od mrtvačnica, od jedna od cijelata ima golema bolnica. Se nosili pred kameri na Francija, na Amerika, na Britanija i vika, evo ga ljudi je to što je ljubi. Ако го вратите снимката, ако вратите како што сега е враќа Шон, ќе видите по состојбата на телата дека тие не се умрени во исто време. Некој побел, некој поукот. И така натаму. Значи, тоа е вака една метафора, ај сега да не зборам тука си и другите гости, па ќе прашам. Ивица? Yes, and I want to say that there is a lot of accusation against the Syrian army. But the Syrian army is a popular one. That's the people from Syria. That's not a professional army. That's a conscription army. You have the young people from each community. When I heard that Syria is ruled by a small sect, the Alawite, because the president is Alawite, but his wife is Sunni, that's ridiculous. And that's totally wrong. In Syria, 70% of the people are Sunnis, and in the Syrian army, 70% of the Syrian fighters are Sunnis too. That's not a sectarian conflict for the government, for the state. That's sectarian conflict only for the jihadists. Благодарам. Ивица, да влеземе во дискусија. Не, ќе влеземе во дискусија сигурно, иако ето овие работи кои што се зборат постојано за убиства, за масакри, за такви работи, кога имате масовната пропаганда или масовните медиуми во свои раце кои што ги контролирате, многу е ресно да манипулирате нели со јавност. И тоа може се што да се направи. Значи, се додека не се извадат некои цврсти докази дека постојал масакар или не постојал, или масакрот го направил едната страна, а се обвинува другата страна, може да се тврдат многу теории за заговор. И Латас и господина Тиери се во суштина новинари кои што имаат многу информации од самото место и со такви работи многу е тешко да се надпреварувате или да дебатирате со мускули. Меѓутоа, во суштина, ако се гледа целата ситуација со Сирија или, да речеме, ајде, арапската пролет, првото прашање е зошто е тоа арапска пролет, кога сите тие настани се во суштина различни. Ниеден сам по себе не е ист. Може би почетокот бил ист. Меѓутоа, нивните конечни резултати треба да бидат во одредена мера и различни. Впрочем, арапската пролет треба да се гледа одвоено секоја држава поединечно, затоа што мислам дека се работи за различни режими кои што многу различно се совладуваат со текот на времето, бидејќи Саудиска Арабија никако не влезе во арапската пролет, има таков автократски режим каде што многу е тешко да зборите за било каков вид на слобода. И сега на мене што ме навраќа, и Латас ги спомена тие историски елементи за кои што може би има простор за дебатирање дали се можни некаков вид на религиозни или верски војни, како што потенцира Хантингтон, дека најверојатно војните ќе се водат на културно основање, на идеолошка или на економска, бидејќи се вели дека културите ги... Луѓето со исти култури се приближуваат, луѓето со различни култури се разединуваат. Меѓутоа и културолошки, ако видите, за време на СФРЈ, републиките може би беа религиозно, значи во култура спаѓа и религиоза, и религија, и јазик, и фолклор, сите тие работи, они може би религиозно беа одвоени, меѓутоа во сето друго беа како една иста држава, сите имаа заеднички и јазик, и начин на однесување. Историски арапската пролет, мислам дека не е поврзана со 2010 година, мислам дека арапската пролет сад и Русија како да сакаат да играат еден вид на антика на студената војна.
И се почетокот на арапската пролет, најверојатно го знаете, настанот со само запалувањето на Буазизи во Тунис. Да се направи некаква поврзаност со Јан Палах од 69-та година, меѓутоа револуциите дојдоат дури 20 години подоцна, овдека веднаш имаше ланчана реакција во повеќе држави. И сметам дека арапската пролет има одреден вид на теорија на заговор, велики дека е прозападна, во суштина проамериканска, имајќи во предвид дека таков концепт е воден уште предходно, некаде 2003-2005 година, кога и самата администрација тогашна на Буш почна да вади некои документи, каде што ќе знаат како видни да ги преуредуваат границите на Блискиот Исток. Администрацијата на Буш мислам дека стапи во контакти со Муслиманското братство од Египет дури во 2003 година со цел Мубарак да се тргне од власта во Египет. Тоа се случи дури 8 години подоцна. Она што може би ме навело на факт дека постои одредена теорија на заговор во арапскиот свет, на Блискиот Исток, е што во целава оваа работа се вклучени луѓе кои што предходно учествувале во истите тие работи кои што ги правеле, да речеме, Соединените Американски држави. Еден од нив е Хенри Кисинџер, кој што за доста работи е консултиран и најдобро ја познава врската помеѓу Америка и Русија. Он за време на студена војна најмногу се бореше против Русите и најмногу ја познава нивната политика и начинот на водење на нивната политика. И сега он е вклучен во цела во оваа дебата околу можноста од водење на воена интервенција во Сирија. И тие работи околу преуредување на картата на Блискиот Исток или нешто што Кондолиза Райс уште во 2006 година го извади како конструктивен хаос, велејќи дека е целта да се предизвикаат војни и насилства на Блискиот Исток, за да може големите сили да влезат и да ги преуредуваат односите. Меѓутоа, тука во таквиот извештај на Кондолиза Райс се понесира дека тие две држави би требало да бидат САД и Израел, кој што е најзасегнат од целата таа работа и најдобро, најлесно се игра на таа карта. Така што, не знам, мислам дека постави одредени дилеми кои што може да... Само еме, последниве дена. Значи дека војните се водат за телевизија и за своите даношни обврзници, а не за тоа што го гледаш таму на фронт. Арабска пролет се вика, оваа серија настани за западниот свет. Тој термин се употребува Америка, Англија, Франција, Македонија. Во арабскиот свет тоа се вика јасмин револуција. Да, јасмин. Алџезаира има друг израз, кој одговара на арабската култура и јасминот како цвеќе на љубовта и на слободата. Алџезаира е направена затоа што во еден момент доаѓа до криза на идентитет и на доверба на CNN, BBC и на другите. Алџезаира е направена со американски пари за американски интереси. Само араб треба да го каже тоа. Алџезаира ги следеше настаните во Либија. Алџезаира имаше свои шпиони меѓу новинарите од страна на Ми-6 и на американците кои беа репортери, кои беа бодигардови, кои беа слични. Алџезаира беше исто така и во Сирија сега. Само во помал обе. Овие монтажи што ги гледате, Алџезаира ги правиш? Мене Тиери ми кажа овие денови кога разговаравме дека Алџезаира има два типа тотално различни вести. Едниот е за англиско јазично подошле, другиот е за... Ама зошто ги има на Балкан? Едното со другото нема врска, две различни вести. Зошто Алџезаира има на Балкан? Зошто Алџезаира, која е у суштина етничка телевизија, арапска, има Загреб, Београд, Скопје и така натаму. Јас сум застапник на таа теорија дека идните војни веќе нема зашто да се водат освен за вода и за религиозни цели, и на Балконот се инсталира свесно од страна на американците еден муслимански етнитет. Босна, Косово, Санџак, дел од Србија, дел од Македонија и Албанија. Зошто би требало тој тука? Зошто он пушта тука доброволно и финансира во Босна муџахедини? Кои ќе создадат проблем? Тој проблем е поголем од европските можности. Кого треба Европа да повика да го реши проблемот? И на кого треба му плати за тоа? Ки плати на Америка. Кој ќе го реши проблемот, бидејќи она ја контролира ситуацијата, она ги има контактите, она ги има врските, она може да ги смири, она може да ги подигне. Како учека успеа да се пробие, бидејќи на Косово имаше друг тип на власт. На Косово имаше сосема друга партија која почна да збори за независност, што не беше учека. Ќе опрашам Тиери за неговата мислење за врските помеѓу Афганистан и Косовската влада.
Учека се им финансира со дрога. Од секогаш. 40% и кусур од хероинот во Чешка држи учек, односно држат албанската мафија. Близо 40% во Германија. Тоа се легални форми на финансирање. Зошто некој од ЦИА или од било каде да вади пари кога ќе ги заработи сам? Второ, ти стабилизираш или дестабилизираш социјално цела држава ако држиш 40% или 50% од дрога. Само повлече ја. Да, имаш масовен криминал и убиства за 24 сата повеќе од колку на ратиште. Значи, ние збореме за исламизација на Балкан, свесно темпирана за една војна. Таа војна не може да ја води Европа. Ни воено, ни разузнавачки, ниту политички. Освен Велика Британија нема војна сила во Европа. Германија не смее да го прави тоа. Има законски пречки. Пак ја дојде американецот да расчисти ситуациите за тие концесии, за тие пари и под тие услови. И не сме сега заложници на јасна револуцијата во суштина. А до тоа ќе гледаме телевизија и ќе ја замолам Тиери да не му ги раскажувам работите кои веќе ми ги каже и ми се супер интересни, вклучително и ова дека Ал Џазира има два тип, сосема две различни, како да гледаш две телевизии различни. Меѓутоа ќе те замолам Тиери да ја објасниш онаа ситуација околу за среќа стопирана акција на преземање на сателитските телевизии за да се даде друга вистина во државата, да сателитските сигнали преземање. Yes. Како дел од ова што го разговараме со Латас. So, first about the different narratives of the same events. Now in the Middle East, most of the people, they don't speak about the Arab Spring. They speak about the stereo revolution. Stereo revolution. Because there is two different stories at the same time. You have to change your channel and you will see different things with the same event. The US tried to perfect the propaganda system with the new tools they have. And in Syria, just before the main attack of the capital in July 2012, they planned to replace the official Syrian channel with fake Syrian channels. In Syria, the people is watching TV only by satellite. And you have two satellites. One is Arabsat, belonging to the Arab League, and the second is Nilsat, belonging to Egypt. So they cut the channels on Arabsat and Nilsat, and they prepared from Qatar and Saudi Arabia different news channel using the same logo, everything the same, but only they will create the story. Многу јак што се ова? Ја пушта сите друго. Многу јак што се? Yes. Yes, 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 yes. And they use... Добре, прашам гостиот, како тој коментира бомбардирање на српската телевизија за време на НАТО бомбардирање? Да го заврши ово, ти го прашам. Yes. И тоа беше хумано. Yes. And they use they prepare fake videos in open studio, but they also use some numeric technology so that they can create fake video with real people. And they realize a video of Bashar al-Assad leaving the country. So all was ready to desperate totally the people in Syria. But тоа е момент. Тоа е да кажеме сега да имаш лажен канал и да биде синхронизиран и Груевски да каже јас ја напуштам државава, ги земам оваа милиарда што ја тврди СДСМ. Од друга страна, од друга ситуација снимена снимка, не може толку да синхронизираш, али може да земе снимка од друга страна, кај што оно иде на роуд шоу во Индија, да врка пари и вика, јас се одам од Македонија, кога ќе се вратам, ќе биде се во ред. И ти ја правиш кат, го ставаш у други околности, тоа звучи сосем твоја. Па исто како умрениве во Хула. Да, исто. Човек се распа и он вика, вчера губи. И end yes. of this TV story. And as I know this before, I tried to alert the people about that. But at the beginning, the government was very surprising that such story, is it possible, and so on, until they cut
the official channels on the satellite. So at that moment, suddenly the Ministry of Information used the radio to explain the people what was happening. They restart the land system to analogic system. Analogic system, yes. And so everybody has to change on his roof the way they are watching the TV. And now the system is functioning, and the US has to stop this project. But this is possible, and if Syria don't react very quickly, it will occur. And just 3 months ago, the British militaries were organizing an annual big conference in London only for the British militaries and NATO commanders. And they asked me to come to explain them how we stop this story. So of course I refused, because they don't want they want to know how we can detect what they are doing, and we can answer to that trick. But they want to perfect more this system. Molim? Moram gostima da ga zapoznam, dakle, i ovo počne od Balkana. Kratko. Aha, ovo. Na 24. april, mi se čini, 1941. koga počnuo vojnata. Jugoslavija togašna so princ od Pavle potpišuva dogovor so Hitler i so Germancite da pominat samo niz Hrvatska, Srbija i Slovenija prema Romanija, kao što je bila naftata i žitnicata, ne da ima vojna. Znači, to je dogovorat na princ Pavle i na Hitler, njegovata vlada. No na Britancite to ne im odgovara i Rusite, bideki treba to i da mu povleće trupi ovdje kad otvori vojna, koji nema da stignat na vrijeme u Rusiji da ih fati zima. Tije go sobaruvat princ Pavle. Kralj od Petar Karađorđević je maloletan, nema 18 godina. Se obraća na radio, dok gledačite preko radio Beograd na 24. april i vika: to što go napravi princ od Pavle je predavstvo, digajte se na revolucija, nije treba pro da se borujem protiv Germanci. Nikoga još ne dao takvu intervju. A izmislen glas? Izmislen. Znači, to je nikoga još ne dao takvu intervju. Nego nikoga još nego čule vo takva sostojba, vo takva izjava jugoslovenskite slušatelji. Со британската служба Југославија е воведена во војна, има 1.700.000 жртви, само затоа што на британците и на американците и на другите французите тоа им требало. Честите потпишуваат договор, не им фали ни еден мост, ништо не е срушено, нема жртви. Само поляци и срби се од оваа страна и руси, кои се на една лажна изјава на радио, која сега е слушана во Сирија, на Балкан почнат. На Балкан со кралот Петар Малиот фалсификуван. Ти благодарам. Сега, конечно, последен час и Вангел прости вака што, ама мислам дека се што беше кажа беше интересно. Вангел, јас навистина не знам во кој правец ќе појдеш со дискусијата, тоа си твое право. Меѓутоа, така како човек кој се бави и кој ми е многу забавно да го слушам како зборува за историја, за големи цивилизации и така натаму, не можам да избегам од впечатокот дека американците всушност и со ова на интервју на Весли Кларк реално имаат тргнато против сите историски антички и предантички цивилизации: Месопотамија, Асирија, Вавилон, Картагена, Македонија, ако сакаш, така, Египет. Некако како да сакаат да ги срушат, да го срушат тоа познавање, да не постојат тие, да постои само ова нова Римска империја, која е во ликот на Соединените Американски држави и Вашингтон. Не велам дека ова треба да ти е тема. Не. Од ова се што слушам, јас би сакал да додадам еден нов аспект од сферата од каде што јас доаѓам. Прво, пред се, знам дека Соединените Американски држави, ако прават таков сериозен проект, нема по-сериозен проект од војната, тие очекуваат резултатот тоа. И тие резултати се на многу нивоа. Едно ниво кое е наистина добро познато, елаборирано е нивото кое го спомна
колегата Драган, исто така и колегата Сифович. Но јас мислам дека има уште нешто, следејќи го она што јас го разгледувам како историско минато, нисера на уметност и архитектура. Мислам дека кај американците има една представа за тоа дека без војна и воопшто западниот свет има филозофија дека без војна е невозможен напредок и војната се дефинира како брз технолошки развој. Тоа е непроверен став, меѓутоа се провлекува од времето кога постои еден централен информационен систем кој се предава преку нели разни училишта и тоа стои како нешто што е неминовно и оттаму прво доаѓа етичката карактеристика на некој, дека тоа не е баш така страшно, на некој што сака да започне војна. Потоа, американците во сите своји потези, како што видовме сега и за нели светот на старите цивилизации, во случај Сирија, Либија, Египет, тие прво најавуваат што ќе прават. Во Македонија беше исто така. Пред да се случи кај нас 2001 имаше вежба на криволак со исти такви карактеристики. Значи, сакаат во живо да пробаат што ќе се случи, не да го симулираат на компјутер, ако имаме вака и вака една ситуација, тоа добро се складира и се проучува. Тоа е карактеристика на некој што сака долго време да го владее светот. За да може тоа да биде безбедно, тој мора да внимава на определена традиција на некој простор кој пред тоа го владеел светот. Ако целата цивилизација, што ја сметаме како цивилизација или историја, што е пишувана, бележи некаде 3000 години пред новата ера до денес, бидејќи од тогаш веруваме дека има писмо, и писмото всушност е дел на ова што го викаме Алджез игра, значи Месопотамија. То писмо, велиме дека оттаму потекнува, до некаде 17-тиот век центарот на светот беше таму. И врската помеѓу нашето полуострво, кое во тоа време не се вика Балкан, нашето полуострво, Блискиот исток, тоа беше една цивилизација. Дури, ако забележите, западниот свет не многу да ја слави така наречената Источна Римска империја. Тој дури ја преименува во Византија, и секогаш ја смета и Византијет се рачуна како некој човек кој не е сигурен, кој е подмитлив, кој е подол и така натаму. Значи, пропагандата не е од сега, нити да речеме од 41-ва. Таа пропаганда долго време трае. Да Англија додека издржа да владее со светот, издржа. Сега треба Соединетите Американски држави да го научат тоа што да речеме до некаде го знае Англија. Меѓутоа има многу што да се научи кај некој кој пред тоа владеел со светот, меѓутоа на многу други принципи. И се тој вториот принцип не може да одговори на економскиот систем кој владее во западниот свет. Западниот свет има економски систем кој се темели на војна. Тоа доаѓа од Рим. И нешто малку во филозофијата која чат пат ние можеме да ја припишеме на еден народ јужно од нас кој од 19 век се вика Грци. Значи, раздели па владеј. Тоа не е од римјаните, туку предходно го има кажано еден филозоф. Но, теоријата која владе во Македонската империја е тотално различна. Таа теоријата која во пракса ја спроведува Александар со Големата империја. И точно Големата империја на Александар е тема на постојани вознемирувања од 20-тиот век навам. Не е страшно тоа што да речеме нафтата ќе ја земат, или не знам нешто друго, или парите. Ужасни се последиците кои тешко можат да се преболат кога е во прашање изгинатите млади луѓе или воопшто луѓе. Таа работа ти многу добро знаат дека долго време ќе остане како омраза меѓу народите кои живеат тука. А тие угар удолу се чисти бидејќи тоа што директно се случува како масакр и така натаму што го нарекуваме, тоа е фактички од луѓе кои не се американски војници. Не се ни англиски. Туку тој прави ти меѓу себе да се скараш и никогаш да не можеш да кренеш глава.
И никогаш да не можеш економски да растеш заради тоа што си ти едноставно крвно заваден. Тоа што го има во Сирија, Сирија е дел од царството кое го остава Александар. Тоа е Антиохиското царство. Таму има посејано македонска цивилизација. Истото важи за Египет, истото важи за Палестина, истото важи за Либан, истото важи за Либија. Либија дури може да се пофали, и тој свет северен, дека има наследство од феникијците, кои се исто така многу стари цивилизиран народ. Меѓутоа, тие не се дел од концептот на минатото или воената историја на западниот свет. И сега, тоа не е дека тие прават штета само овде. Штетата е сеопшта. Меѓутоа, е дел од еден концепт во кој се вели мора да има војна. Инаку, светот не знам што ќе се дегенерира и така натаму. Но се, што се случува? Западната археологија, американската археологија, има многу повеќе работа во Јужна Америка, отколку што има во Северна Америка. Тие откриваат еден град во Чиле, Карал, пред десетина години. И сега, тоа е еден од најстарите воопшто градови во светот, тој старија 4000 години пред нова ера. И сега тие, нормално, бараат кои биле битките околу градот. Нели, Троја, натака, навака, се тоа околу градовите мора да има битки. Бараат околу градот, прво гледат дека не е градот со зидини. Потоа гледат околу градот, нема траги од предмети кои би се нарекле оружје. Потоа одат до 25 км околу градот, пак нема. И археологот изјавува, неке да е верно дека постојано се војувало и дека војната е причина за да направиш цивилизација. И сега што имаме? Морам да зборувам за светот така наречен Стара Европа, кој во главном се темели на најстарите археолошки факти кои се најдени во Македонија. Се тврди од археолози дека во времето што се нарекува предисторија, ние сме научиле да живееме во мир околу 7000 години. Знаете ли која е таа предност цивилизацијска, психолошка и на ниво на одработен страф или излечен страф? Во однос, например, на Англија, која ја познава таа цивилизација на неолитот со 5000 години застарување, многу подоцна влегуваат. Значи, тој страф од палеолитот не се лечи така лесно. И тој мора на каков таков начин, во која сакате цивилизација да никне. Стравот што го има определен човек на врвот, во случајот што е Соединените Американски држави, мора некаде да биде посеан, не може да го држи внатре. И оттаму најголемата штета е на тој план, и оттаму тешко ќе излезе и Сирија и Либија долго време. Ние во Македонија, сето тоа го имаме низ целиот 20 век. Па почнува приказни за предавници, па и ден денес мислиме само за предавници, па мислиме да не веруваме, јас не му верувам, него тој мене не, ама му верувам на тој CNN. Зошто така е поставен систем? Системот е поставен, ако тој од озгора каже, таму е вистината. Порано во Југославија ние што правевме? Радио Београд кажа тоа. Да. Не Радио Скопје за Скопје, него ти од Београд кажа за овде, значи тоа е вистината. Гледате како цел еден образовен систем е наместен така да то така мора да биде. И не може да се испреткаат луѓето. Не можат ни Соединетите Американски држави. Јас не верувам дека Обама го сака ова. А не може да избега од играта. Ворото е. И сега целата работа може да се реши ако се поразговара на тоа цивилизацијско ниво. И ако се отвори вистинските страници на историјата, не историјата на војната. Ако земете светот не војувал, толку колку што живеел. Тој другиот дел живот се вика уметност, се вика наука. Ако таа историја ја разгледувате, не е центарот на светот во Париз и во Лондон. На друго место е. Не се клучните откритија таму, не се големите придобивки, она што е добро за светот, од таму. Но една погрешна книга, напишана од менторот на Нострадамус, Јулиус Скалинџер, која е, како да кажем, костур на европската историја,
Тој со малку знање од она што успеал да купи во времето на инквизицијата од крстоносци, од разни трговци, колку разбирал од тие јазици во тоа време, арапски, кои не, и некои други јазици што можел, ерменски, што можел да ги земе, прикрпил нешто. Тоа нешто како историја на Европа е критикувано од Университетот во Саламанка веднаш по излегувањето, а нешто подоцни од Исак Ньютон како нешто што не држи воопшто. Меѓутоа, тоа е ден денес костерот на Западна Европа. И оттаму излегуваат по мене сите тие проблеми и се ова што се случува, ова разновидна гнасотија што ја гледаме. Ти благодарам, Вангел. Јас би ја превртал сега малку темата, би дошол на малку по-техничко-технолошки дел, каде би го замолил и Ивица и Тиери да започне да се вклучат. Значи, ние сме сега сведоци дека од поодамна немало толку многу воени бродови во Медитеранот, поставени пред брегот на источниот дел на Медитеранот, источниот брег на Медитеранот, спротиставени едни на други, што само по себе носи многу прашања од меѓународното право, од однесувањето, од конвенциите на Обединетите нации, од воопшто, ако сакаш, од воени стратегии и така натаму. Ивица, ќе ти зададам еден вака како прашање. Мене Тиери ми каже вчера или завчера, кога разговаравме, вели, американците воопшто не се спремни, подготвени да нападнат од копно. Значи, од Саудиска Арабија, од Израел. Воопшто не ги интересира тоа, затоа што знаат дека ќе е катастрофа. Тоа е косовскиот. Тоа е пробата на Косово, дали може функционира. Да. Они ќе нападнат од меѓународни воли. Изјавата пред решавањето на Конгресот имаше на CNN дебата. Повеќе пати се употребуваше изразот косовско искуство, косовски модел. Косовско искуство, косовски модел. Што мислиш, Ивица, за тој судир? Добро, се, малко е тешко да се користи терминот меѓународно право тука, бидејќи... Добро, еве, нека не е. Не се работи за идеали, за етика, за правда. Се се работи за интереси. Тие владеат со меѓународната политика. Значи, не може да се збори за меѓународно право кога имате толку бродови кои што навлегуваат, па зашто да е речеме... Зашто е пишано? Е, значи, сето си има тоа. Значи, се води право против политика. Значи, политиката е битка за моќ, правото е нешто кое што пишано, меѓутоа секогаш потлетнува на политиката, затоа што сад ја воведе та функционалност. И според мене, организација како Обединети нации, парем во овој момент, речи си да нема потреба да не постои, бидејќи Советот за безбедност не е форум каде што може да се грижи за зачувување на светскиот мир и безбедност, бидејќи само еднаш ка успеа да дозволи употреба на војна сила, тоа е Ирак-Кувајт, војната 90-ти. Прва година, меѓутоа и тогаш и Кина и Русија гласа, ми се чини, воздржано, за да се одобри употребата на војна сила, така што Обединените нации тука веднаш би ги тргнал на страна и нормално е дека сад се движат од таа премиса дека тие се еден вид на Голијат во целава оваа ситуација на војна и на меѓународна политика, меѓутоа според мене они се еден вид на Бенигнен Голијат. Ако се гледа од начинот на кој што се поставени бродовите, иако тие се многу, тоа може да е еден вид на начинот на кој што се водеше и постапката за одвраќање за време на студената војна. Тогаш беа перени со нуклеарки, тука се држеше целата ситуација одвоено. Овдека е исто. Сад имаат бродови, меѓутоа Русија од таа страна, преку Саудиска Арабија, преку Персискиот залив, си има свој интерес. Јас сад ги пика малку бродовите затоа што оние имаат так, мислам, иста Картерова доктрина од 70-тите години каде што Персискиот залив има некаде, мислам, околу 60% од светската нафта и тука мислам сад дека сака да го контролира тој пат каде што нема да може некој да ги замеша нивните интереси. Затоа тука меѓународното право воопшто не би го ставил во избор, исклучиво се работи за водење на една тврда меѓународна политика или еден нов термин кој што го употребува последен пат го употреби Хилари Клинтон, нешто помеѓу тврда и мека моќ или hard power и soft power, односно употреба на како се викаше терминот на не е тврда, не меѓутоа нешто измеѓу умна моќ, односно паметна моќ, за да можат американците да го контролираат
целото тоа Средоземје и целото Средоземно море и Персискиот залив. Значи бродовите според мене се исклучиво за да можат и односите меѓу САД и Саудиска Арабија по 2001 многу се изменуваат. САД од една страна гледаат на Саудиска Арабија како пријател, затоа што прво Саудиска Арабија наводно се дистанцира од Алкаеда и од Осама бин Ладен и ги зацврстува односите со САД. Тука се може да се види заговорот за 2001 година и нападот на кулите близначки, а од друга страна САД планираат да ги држат и Саудиска Арабија одвоено што подалеку од тебе, бидејќи се работи за целосно авторикратен режим. Затоа мислам дека тие бродови, таквиот начин на действување е исклучиво да се зачува Персискиот залив од секое можно нарушување на таа Картерова доктрина за зачувување на нафтата. Тери, што мислиш за овој всушност судир офанзивно одбранбен? Како ќе ги објасниш поставените американски, а како поставените руски бродови на сирискиот брег? First, I don't believe that the U.S. are involved in Syria now for oil or for resources. I think they enter at war for that reason, but now they have no more reason to continue this war, especially in Syria. They continue only because what is happening is they are playing their their own role in international relations. They want to be the only superpower, and they have to show their muscle. They are already the only superpower, and they will not tolerate when other countries, Russia, China, will deal with them in this part of the world. And when we heard the President Obama at the United Nations, it was talking directly about that, because he said that the U.S. don't need more the oil of the Middle East, and they don't need also the gas of the Middle East, the gas of Syria. But they will protect the access of gas and oil for the allies in Europe and Japan. Of course, that's the speech of the President of the United States. You are not forced to believe what he said, but that's the way he's talking. About the ships in the Mediterranean Sea, the idea of the U.S. was to attack from the Mediterranean Sea with a Tomahawk missile inside Syria. And the Russian fleet was deployed just along the Syrian coast. So if the U.S. want to shoot the missiles, they have to shoot against the Russian fleet. Will of course react. So that's why it was not possible for the U.S. to attack Syria a few weeks ago. The only other way was to shoot the missile from the Red Sea. But if you are doing such thing, your missile will go through Jordan and through Saudi Arabia. So Syria will react against Jordan and Saudi Arabia, and it will be a regional war. So the way to act of the Russian was to show to the US, you can't have a war only against Syria. You will have a regional war, and you are not in a position to do such big war. Ние Латас даде еден куп примери за кои сме свесни и сите сме доста скептични кон улогата на Русија, кон сите свои... Има дека една друга работа, значи, тоа што он го каже. Значи, во Сирија има 100.000 луѓе, руси. Американците добро контролира територијата, бидејќи се племења во прашање во Либија, они имаат своји сојузници меѓу нив или може да ги купат. Во Сирија имаше релативно компактна држава и 100.000 руси на терен. А може тој да бомбардира, врло прецизно, а да не погоди руси. Прашање е дали на русот му одговара да бомбардира. Јас пак кажувам,
Ние на Балкана сме продадени од русите. Тоа сакав да... И затоа не сакам да гледам на светот за лошите американци и добрите руси. Не, тоа сакав ниедните да... се доволно добри, ниедните доволно лоши, за да се разликуваат од другите. Тоа сакам да го прашам Тиери. Тоа ми е поентата. Значи, ние ги даде примерите Латас, каде што имаме еден куп, вклучително во нашето соседство, кај што сме сведоци на едноставно повлекувањето или неодржувањето на збор или непокажување на енергија, сила, подршка на, на Советскиот сојуз, порано, односно на Русија, сега ќе кажеме Русија од паѓањето на Берлинскиот зид, до ниво да тоа ние овде кај го разбираме малку и по-пристрасно оти сме од иста религија. Па ги оставиле православните на цедило, ги оставиле да и така. Има ли можност или што станува? Постои ли опција Русија од оваа своја одбранбена линија да се повлече и повторно го направи југословенското Косовско? Тоа Србите што ги продадува за Косовското прашање и за Југославија. Дали постои како, како што ја оставија Србија сама, а и ветија претходно? Значи, постои ли можност што се однесува до Сирија, Русите да се повлечат? И как, ако е, какви реперкусии се тоа? I don't think that the comparison with Kosovo is right, because the Yeltsin government not only betray the Serbian government, they betray the Russian people first. No, for money. Он ги подржа парите, не го интересираше ни руските граѓани. Јелцин беше исплатен. Веднаш потоа имаше добиено пари за 14 милиарди долари кредит се работи, после паѓањето на Косово. Јелцин ги повлече овие 200. But this money never entered in the Russian budget. It was used by the Yeltsin team, not by the Russian people. So they betrayed both the Serbian people and the Russian people. But after that, Yeltsin was reversed by his own prime minister, Mr. Putin. And now the policy of Russia is to restore his former role in international relations. In Syria, they have used 3 times their veto right at the United Nations. If they withdraw now, the consequence will be that everybody will understand that the Russian veto has no power at all. So Russia will withdraw. If they withdraw from Syria, they will withdraw from international relations during 10 or 20 years more. So it means... Никој не би ги земал за сериозно на, на светската политичка сцена. Yes, of course. Of course, of course. So I think that's totally impossible with Vladimir Putin. Of course, if there is another president, it could change. But with Vladimir Putin, never Russia will let Syria like that. But you have to understand that the way of the Russian to support Syria is very cautious at the same time. They are supporting them politically in the United Nations. They are supporting Syria financially, very, very hardly financially. But they are not supporting Syria on the military level inside Syria. I told you they make a wall in front of the US fleet, but they are not fighting inside Syria. And for the Syrian army, that's very difficult. For instance, during the story of the so-called massacre in the Ghouta of Damascus, the Russian government showed satellite photographies. You can see that two missiles were shooted from a rebel area to another rebel area where you have this massacre. And for the Syrian, they discover the first time that the Russian, they have satellite in Syria. They never receive such photography. And it will be very useful for them. But at the same time, the jihadists, they have special
Matra wallets, and they receive directly the images of the U.S. satellite to know where are the forces of the Syrian army. Не кажува така тераже. А русите веќе ја губат Сирија. Значи, од пред месец дена. Сирија нема ракети S-300, која Русија требаше да ги испорача, не ги испорача, бидејќи израелците тоа го спречија на време. Русија не испорача МИГ, генерација над МИГ-29, постојаната генерација има они МИГ-29, што е способно за арапскиот свет, тоа е многу моќен авион. Но пред еден месец, вкупно, се вкупно, сириските вооружени сили ги води ирански генерал, командант на револуционарната гарда дојден од Техаран. No. Тие веќе немаат своја воство. No, no, that's wrong. Тоа воство на Техаран no. и учество на нивните експерти на сириска страна ќе биде пресудно на поделба на шиите и на суните. Секој ќе се огледа својото интерес. А, јас песимиста сум дека русите ќе издржат во Сирија да наметнуваат своја воља. Они ќе се спазарат со американците, ние тоа ќе видиме еден ден. Затоа викам, не се дели светот на добра Русија и лоша Америка. Се дели на политички интереси, едните и другите, кај ги има, таму ги спроведува. Судирот ќе биде помеѓу шиите и суните и некаде на средина на Сирија, тоа ќе се пресече. Тери? No, I don't think so. First phase, no Iranian military presence in Syria. Of course, you have... I don't know exactly how much, but some dozen of military advisors from Iran in Syria. But you have no fighter from Iran in Syria. The way the Iranians are involved in the war in Syria is to train some people, but not in Syria, in Iran. At the end of the last year, the Syrian government finally accept to create local militia to defend the country, because the Syrian army can't defend a so huge country. Yeah, recruit na vojska, ne profesional. So they ask to the people of each village, if you want to protect your village, you will create a militia and you will receive a six-week training in Iran. They create an aerial bridge from Damascus to Tehran, and you have a lot of people going from one country to the other. And I can testify that because I was in Iran in December 2011, 2012, and I have to quit very quickly Tehran to go back in Damascus, and there is only one flight per week between the two countries. One official flight. And Dr. Ahmadinejad said there is no problem, you will find something. And the day later, they conduct me to the airport, and there was a secret flight from Tehran to Damascus. When I arrived in this flight, there was only young people inside the plane. And what was all this? Young people created this militia returning back from Iran inside the Syria. But okay. There is no no Iranian fighters in Syria. That's very important. The Syrian people is doing the war by itself, alone, absolutely alone. In this militia, I want to say that in this militia there is no... That's not like the Basiji in Iran. That's not an Iranian militia. There is only 5% of Shias in Syria, and you have in this group of in this militia, there is people from all the different communities in Syria, mainly Sunnis, but you have some Christians, and but the first time that Iran is training a group with different religion like that. They have tried before with some people from Hezbollah who are not Shias, but they are exceptional. Now okay. This is a big system with all the religions. Ivica, ti imaš je presta. Ja si vam jedno prašenje. Može nešto što može bi sakam da si potvrdam neka moja misla. Da li ima
некој инцидент поврзан со националниот музеј во Данаска. Да речеме, да се влегло нелегално, да се зело нешто и така натаму, затоа што војната во Ирак, првиот ден започна и веќе беше ограбен исто и во Ирак. Во Багдад. Цел музеј, тоа беше грабеж огромен. Дали таква стична работа се случува таму? No. As you said previously, the U.S. consider, and the U.S. and Israel, they consider all the past of the Middle East as something to be robbed or destroyed. In the Israeli army, you have a special unit working with the main fighters. And when they arrive in a place, they destroy first all the archaeological rest they found. During the war in Iraq, the U.S. Robbed a lot of treasuries, but not all, because some were protected before, especially by some French archaeologists. Mm-hmm. They also destroy some places. They put a big military places in one of the most important archaeological places in Iraq. In Syria, they try to do the same thing. So there is now a very big trade. And if you are interested to rob some archaeological treasury in Syria, you must go to Paris. There is a special trade unit in Paris who receive the order. They send them to Turkey, and from Turkey you have some groups who are entering inside the country to rob these things, and you can have them. Of course, it's done with the help of the Turkish government. They have already robbed some important archaeological things in the north of the country, but only in the north. It's very difficult for them to do such thing at the center of country, especially in Damascus. Ivica, да не заборавиме, ти сакаш нешто да се... Да, сакам да се навратам на начинот на кој што Русија е целосно вклучена во настањето околу Сирија и нивното поставување на бродови на Медитеранот. Јас се согласувам со политиката која што Путин ја води, иако не би се согласил целосно со Латас дека они би се осмелиле на повлекување, бидејќи прво Путин не е Јелцин, второ Путин е оној, мислам, вистинскиот човек кој што намерава да ја врати Русија на старите патеки и да врати она една рамнотежа на силите каде што не би имале, да речеме, унилатерален свет, туку би имало повеќе центри на моќ. Она која што би сакал да го прашам Тиери е малку геополитички, ако може да го објасни тој процес, бидејќи ако вели дека постои опасност од регионална војна во случај сад да нападната Русија стои тука како брана, тогаш ако целта е да се запрат овие револуции кои што постојат и да се демократизира, наводно да се демократизира регионот, тогаш не би било ли пожелно барем еднаш во историјата на меѓународната политика Русија и САД да застанат на една страна за доброто на целиот регион, како што тоа се случи, мислам, за време на Суетската криза. Тоа е првото. И второто, кое што би сакал малку да се објасни начинот на кој што Обама реагира на цела во оваа ситуација, бидејќи он излезе со ставот дека ќе поддржи воена интервенција, меѓутоа само доколку има претходно дозвола од Конгресот, односно претходно да се праша Конгресот. Буш, например, не одеше така. Буш одеше на начин, влези во Афганистан, влези во Ирак, уништи ги талибанците и оди си. Што е многу погрешна политика, затоа што сад имаат проблем со таа влез-излез ситуација. Они знаат многу лесно да влезат, меѓутоа после тоа многу тешко излегуваат од настанатата ситуација. Е се, она што мене ми интересира е што Обама повторно го ангажира Кисинџер за важни одлуки кои што треба да ги носи самиот тој
како председател. И Кисинџер рече дека поддржува делумна воена интервенција, затоа што се работи наводно за оружје за масовно уништување. Меѓутоа, Обама како да се повлекува малку, како да застанува назад и како што, онакако што демократите сакаат да го кажат, не сакаат толку лесно да навлегуваат, да влегуваат во војни кои што однапред им се утврдени како тешки за водење, односно се непобедливи. Затоа што истото Кисинџер го направи, извинувајќи истото Кисинџер го направи за време на Кисинџер, впрочем сега го ангажираат, а тој во САД од доста големи политичари се смета за воен злосторник. Прво затоа што направи пуч за Салвадор Алјенде и ставањето на Пиноче за лидер во Чиле, диктатор. Потоа затоа што имаше настани во Источен Тимор, добитник е на Нобелова награда, каде што другата страна од Виетнам не сакаше воопшто да ја прими, затоа што рече дека тука не постои вистински мир, затоа што Виетнам сега тешко да може да се нарече било каков вид на стабилна држава. И сега Кисинџер повторно влегува на политиката на, во политиката на Обама, каде што Обама малку како да ретерира. Добро е да седиш до мене, да ми даваш совети за одредена воена акција, меѓутоа јас сепак би одел и Конгресот, затоа што тоа ќе ми даде поголем легитимитет. Би делувал унилатерално, меѓутоа потребен ми е и Конгресот. Before answering to your question, I have first to say that I don't believe that the US are democracy. Because I have read the US Constitution, and in the US Constitution it is right that the US people is not the ruler of a country. The ruler of a country are the government of the different states. The president of the USA is not elected by the people. Despite all the big show we see each 4 years, they are not elected by the people. And when there is some problems, the Supreme Court, in the case of the first election of President Bush Jr., the Supreme Court say they are not interested by the vote of the people. That's not the people who are elected the president of the United States. This is not a democracy at all. At the first point. About the geopolicy in the Middle East. Of course, the US are not interested to promote democracy in the Middle East. They never promote democracy in Afghanistan or in Iraq. They promote chaos, they promote killings, they promote a lot of things, but certainly not democracy. The US are, they have decided to make war in Afghanistan, Iraq, Libya and Syria in 2001, as Commander Wesley Clark said at the beginning of his program. And the idea at that time was from Vice President Dick Cheney. He created a staff in the White House working about the energy policy. At that time, all the specialists were thinking that the crude oil will disappear. It was the theory of a peak oil. And the US, to continue to survive, need to store all the energy resources in the world. So they know that there is big energy resources in the south of the Mediterranean Sea, and especially in Syria. That's not oil, that's gas. And if Syria could exploit its gas, Syria will become the eighth exporter of gas in the world. Sorry. So they decide at that time to attack Syria. But during 12 years, the energy market changed totally, because now the oil companies, they know how to exploit other kinds of oil, not only crude oil like in Saudi Arabia. They use sand oils. It needs to create, to build new refineries. That's big investment. But in fact, you could have energy for hundreds or 200 years with that. And at the same time, the US are exploiting shale gas in the USA and in other countries in the world. Of course, they will not continue shale gas long time because of the damage to the
environment. But that's a short-term solution. And now the US are totally independent on the energy level. They don't need more the energy of the Middle East. They don't need more to be involved in this war in Syria. That's why they are ready to withdraw, in fact. So, at the same time, for the Russians, the question is how to promote the collapse of the US empire. This empire continue after the Soviet Union. That's totally surprising because the USA and Soviet Union were supporting each other to rule the world. When the Soviet Union collapsed, it was a surprise for the US. But the most surprising thing is that the US continued to exist during so long time after that. So now they have a big inner problems. The US state is no more able to answer to the US people in a tragic situation like we have seen with Katrina Uragan, or recently with the tempest in New York. The federal state is no more able to to act in front of such tragedy. So the US will collapse. This is totally sure. The question is when the US will collapse, and if they will collapse peacefully or if they will collapse destroying everything around them. So for the Russian, all the diplomacy is how to prevent the confrontation with the US and to help them to go quietly to bed to die. So during this war in Syria, the Russian tried to create problems for the US. When, for instance, they deploy the Russian fleet in front of the US fleet, but they never attack them, and they will not attack them. They will prevent any confrontation, and the US will prevent the confrontation too, because they know that they will be destroyed by such confrontation. They could win, but they will be destroyed. So, since Geneva won, it was the conference in June 2012. There is a main agreement between the US and Russia. According to this agreement, the US will accept to let Russia to enter in the part of in this part of the world, and they will share the domination or the domination is not the good word. They will share the rule of this part of the world. They have already a very precise plan of how they will solve the problem in Syria and the problem around Israel with the Palestinians and others. We know all the details of this plan from the beginning, from June 2012. But at the same time, the US are always trying to show that they have another solution. So they are supporting the jihadists. They are creating new problems. But if the new problems don't succeed, they will accept to realize the first agreement. And that's why we are seeing now. And I think it will continue like that, probably some months. But the US, in fact, they have to accept the fact
they are no more the big power they were when Russia disappeared from the scene. And we will see the Geneva II conference. And this conference will not be about Syria. It will be about all the Middle East. In this conference, the US and Russia will share the Middle East. It means the US and Russia will take the place of the former responsible of this part of the world. It means the British and the French, who share the Middle East at the beginning of the 20th century, during the First World War, with the Sykes-Picot Agreement. So the problem of the US now is how to evict their own allies so they will not lose their part. They will give a part of the share to the Russian that will be paid by the French and the British, not by the US. And in the recent crisis about the chemical weapons, what we can see? That the US, they tried to enter by force again. But they don't success. But they don't lose. But the French will lose. Because the French, they said, we will bomb Syria and so on, but they don't have the tools for that alone. So now everybody knows that the French are talking for nothing. And at the same time, the British, they see the trick, the British. So they withdraw from the beginning. So they try to preserve their own interests in this part of the world. And they have to be ejected too. Imam sega pri kraju na emisijama malku da svrtam na dve rame. Samo jedna potvrda, molim. Znači, sad dobijem potvrdu na ono što ja sam sakla da ga kažem, a što imamo različne mislije na početku. Znači, ne je sporno da ga Vladimir Putin je najdobar ruski vladatelj od Petar Veliki na ovamo. I to je bez konkurencije. Ne je sporno da ga Amerikancite pravat vojni za svoje interese, su mnogo propaganda, televizijski i su mnogo prljevi igri. Не е спорно дека на Балканот, заради нивниот сојуз со албанците и албанското насилно проширување контра сите, си навлекол многу непријатели на Балканот меѓу неалбанското жителство. Но факт е, ова сега што го слуштавме, дека русите нема да стојат позади Сирија до недоглед. До цената до која ќе им биде платена, не се работи за пари, се работи за геостратешки компензации. Тоа е исто што така е. Второ, дека Мохамед Алџафери, значи врховниот командант на револуционарните сили на Техеран, на Иран, е присутен во Сирија. Снимане, дава интервјуа, вели имаме само експерти и така натаму. Но не каже колку експерти. 6 до 7 милијади луѓе на Хезбола се борат на сириска страна, на сириската влада. Шиит, алавитите се шиити, шиите Асад, шиити се иранците. Иран е големата војна. Иран е финалето за американците. Тој ги интересира. Кога ќе ги поделиш помеѓу сунити и шиити, арапскиот свет, ќе имаш причина не после падот на Советскиот сојуз, уште 100 години да постои силна американска војска. Кога падна Советскиот сојуз, 120 милиарди имаше буџет американската војска. Денес има 900. Кога ќе се направи конфликт на арапскиот свет помеѓу шиити и сунити, и ти од озгора, како европејан американец кој треба да ги мириш и го чува светот од тоа зло, има причина да постои НАТО пакт, има причина да постои американската војска, има причина се. Тоа ми е вака резюме за крај, ти благодарам. Ја би сакал всушност, е? Yes, but don't be blinded by this aspect of the things. That's right, but that's only one aspect of the things. The US and Russia, they have planned how they will share the Middle East. And the main idea of the US, not from the Russians, of the US, is that to have the peace in the Middle East, you need to have a strong Syria. Because you can't have the peace without solving the Palestinian problems. But when you are discussing with Palestinians, you have always an agreement. But always this agreement will be destroyed by other Palestinians who are not recognizing the people you invite. So the only power who is able to control the Palestinians is in fact Syria.
So, if you want the peace in the Middle East, you need to have both discussion with the Palestinians and the Syrians, what the US done in the Madrid conference in 1991. But this conference failed because of the Israelis who don't want to play the game. But if the US and the Russian are imposing their will to the Israelis, you will have the peace. It's possible, but only if you have a strong Syria. So I can predict you that if Syria win this war, and Syria will win it, the US will say at the end that Bashar al-Assad is a very good man. Will be very surprised by that. Но вие во вашето интервју во рускиот магазин Профил наведувате примери каде што и во Либија, и во Сирија, Израел поттикнува, плаќа, предизвикува соодветни комбинации на масакри, каде што сака американците да ги навлече да поблиску влезат во војната и да земат поголемо учество за нарапите да им нанесе повеќе штета. И вие исто во своето интервју во Профил и во некои други тврдите дека постои постојан конфликт помеѓу американско-израелските интереси во врска со така наречената арапска пролет. Затоа што не секаде американците сакаат да војуваат за израелците. Не секаде, некаде да. А палестинското прашање може би битно, но прашање колку американците ќе се договорат со русите, каде русите ќе добијат компензација. Ако забележувате северниот пол, додека американците напредуваат на мегарапскиот свет, северниот пол им го оставија американците на русите сами да го експлоатираат за нафта, иако беше спорно пред нападот на Либија. Откако русите не ставија вето на нападот на Либија, откако не ставија своје мислење за она што се случи во Египет, Америка го остави слободна експлоатацијата на нафтата на северниот пол, која претходно беше спорна, бидејќи се работи за условно меѓународна територија. Ако ги гледате како поврзани садови, русите го продадува Балканот. Тоа за нас беше порано мајка Русија и така натаму. Го продадува Балканот, добија на друго место. И сега е трговија. Само погледнете северно, ќе видите што се случува јужно. Јас би сакал само еден аспект сега и ќе го прашам Вангел. Значи, во тој кризен дел, ние имаме две држави, големи сили, кои се наши декларирани пријатели. Едната е Израел, другата е Турција, кои не признаваат под уставно име, особено турците се исклучително активни, израелците со разузнавачки служби, турците со инвестиции, со војска, не дава да се спомене нешто во врска со името и така натаму, иако имавме овде ни една дискусија дека може и турците да не, баш Лата се збореше, може да не тргуваат за... Да не тргуваат за Кипар и така натаму, да си го решат кипарското прашање. Меѓутоа, еве, во овој момент имаме два декларирани, нели, пријатели кои стојат за нас, и имаме војна кај што тие два наши декларирани пријатели всушност се непријатели на овие нападнативе сирици. Ами плюс меѓу себе. И плюс меѓу себе на се. И сега, како ние да се однесуваме? Мислам, како ние сме стварно меѓу чекичи? Нашата влада не отиде да подржи од тие неколку држави, не премногу ја подржава таа иницијативата на американците. Како ти се чини таа... И ти си управо, и ти си управо, и ти си шите си управо. Тито. Тоа човек да рече тука. Значи, јас сум бил во тој дел на светот, значи, сум прошетал Либан, Сирија, Јордан и во Израел сум бил. Значи, таму гледам една ситуација која е, например, ако одите во Јерусалим, и ако имате кратка амнезија, спиете во хотел, се разбудите наутро, ке мислите дека сте во Скопје, во Старата Чаршија. Тоа е... една слична култура. Истото се случуваше во Дамаск. Дамаск е страшно пријатен град, слободен, во кој, она што го кажува колегата Тиери, исто како во Македонија, не постои проблем за тоа ти да си во исти верски објект, да си со различна религија. Тоа кај нас исто го има. И го имало. Значи, во таа смисла, ако си политичар, може би постојат некои други правила на игра, ве ги гледаме. Лата се доста навлезен во таа проблематика и добро го рекогносира тоа дека станува збор за трговија, за интерес. Меѓутоа, ти како една земја која може би има историско големо вака, голем багаж, може би
еве има голема култура. Мора да се наслонуваш и во политиката на тие аспекти и да знаеш да изиграш ова што вели Тито, нели? Значи треба да се изигра таа работа бидејќи ниеден од тие народ без оглед на тоа што да речеме Сирија и Турција имаат како граница една ничија земја во која ако случајно ти промашиш во 6 саатот си во Турција и тука прекинува секако промет, ако сакаш а ти удри печат тој цариник тамо, ти мора пешки додиш, а тоа пешки, јас сум го одел, тоа е една ужасна рана, не знаеш што е, ничија земја. И тоа не е мала територија. На граница во Турција имаш карта која што на Сирија територијата си ја приклучува кон себе, а во Сирија имаш карта во која што дел од Турција припаѓа на Сирија. Значи, по долго време овде се работи на раскарување како кај нас, така и таму. Македонска повеќе. Македонската работа е постара. Околу тоа, ова е мој, ова е ние до ден денес сме поделени. Сите сакаат да се македонци, а македонците да не се македонци. Таму е иста слична ситуација. Значи, тој тип на искуство треба да се разменува. Не да се заземаат страни, да се види пошироката слика. За да може и тие луѓе се тамо од крв и од месо и од мајка родени без оглед на тоа дека припаѓаат на некоја голема земја и голема култура. Тој тип на разговор, тој тип на заземање на став околу размена на искуствата може би може работите да ги тргне од тековите кои веќе ги диригираат другите режисери. Ние имаме режисери кои викаат сега вие тука ќе се скарате. Израел. Израел има големи проблеми, многу големи. Таа тргна по еден принцип, по кој што вика Израел либералес, и сега тој води една отворена битка со сите соседи. Тој имаше многу потешко ембарго од нас. И јас имав можност со Шимон Перес да имам ете, некоја кратка средба од 10-15 минути. Јас видов дека тие ги знаат проблемите кои им се и ги очекуваат за уште потешки проблемите. Многу буџет бара да се одржува една така армија. Многу ресурси бара, тие мораат да се множат за да можат да имаат барем војници. Значи, и тие имаат страшен проблем, кој точно произлегува од еден погрешен пристап кој е применет во светот и кој на крај се покажува како една погрешна филозофска идеја раздели па владе. Во таа смисла јас би правил да речеме да сум во некоја таква позиција. Тоа би го разговарал. Не сега дали ти си за мене или против мене. Туку на тој начин би креирал една... Морате да бидете оригинални, ако сте земја со вакви ресурси и со ваква димензија, мора да бидете оригинален и во својата политика, за да можете да бидете забележани. На крај на емисијата би сакал всушност да се вратиме на почеток, да... Тиери Мајсон всушност се лансираше себе си во светот на луѓе кои го сакаат и почитуваат и оние кои сакаат да го елиминираат преку книгите што ги објави во врска со нападот на септември 11-ти врз кулите близначки, уште една зграда тамо која чудно се сруши и врз Пентагон кај што удри авиона, не остана ни еден дел од авионот да се види дека стварно авион удрил. Има повеќе книги кои во меѓувреме ги има напишано и подготвува сега еден филм кој треба да излезе кога ќе му дое времето, кај што сосема нов аспект од нагледањето на што се случило тој ден ќе отвори, меѓу тоа ќе остане нормално негова ваква тајна за да добие филмот да има успех, да биде изненадување. Она што јас сега ќе го прашам е делот околу неколкуте специфики кои тој ден се случија, за кои он зборува или дури има и податоци, а кои намерно медиумите се обидуваат да го избришат од комплетната меморија, ги снемува цели видеоклипови од нет, ги снемува, нема таков податок и така натаму, со одредена цел да се сето тоа заборави и да не заборавиме дека оваа година на септември 11-ти, тоа е пред колку, пред 10 дена, како ни една година до сега,
тој датум не беше помпезно одбележан со многу нели траори така натаму како порано, меѓу другото и заради ова сите вие одеднаш што кажавте дека од една страна кулите ги срушила Алкаеда, од друга страна ја подржуваат Алкаеда таму каде што им треба. Па затоа ќе ја замолам, Тиери има, и мислам дека има два клипа или што има, одвоени, да покаже, тоа е едниот дел, американскиот дел, и потоа ќе опрашам за европскиот дел на планот што бил 2001. 11. септември повели. Yes. First, the story of the attack against New York and Washington are built just that day. Of they play in a lot of things, but they don't play all the game that day, because an agreement was found with the President Bush, and they stopped the story at the half of the afternoon. But we know that they plan other things. For instance, you know that before the attacks, you have some speculation in the stock exchange in Chicago against American Airlines and United Airlines, the two companies who are involved in the attack, and against some insurance companies for the World Trade Center of these two airline companies. But they have also some speculation against KLM company. So it means that in the original plan, they have also to use some KLM flights they don't use that day. Second thing, in the official story, you don't have a place for the collapse of a World Trade Center number 7 who occurred in the afternoon. So during the 12 last years, I tried to restore this part of the story, and now everybody knows that effectively World Trade 7 collapsed in the afternoon without being hurting by any plane, without any reason to collapse. But there is some aspect of the story would totally disappear from the collective mind. And especially you will see this video about the fire that occurred that day in the administrative annex of the White House. Just the morning, the Eisenhower building, which is a horrible and very big building just near the White House, with all the administrative services and with the office of the vice president, was in fire, and nobody explained that thing. You have already seen these images that day, but you forgot this. This is from ABC, in the direct at that time, in the morning. They evacuate the White House, and you see the White House is just on the left side. They will show with the camera, just on the left side of this building. И таму се наоѓа канцеларијата на подпредседателот на Соединените Американци. Таму се наоѓа, that is the office of the Vice President of the United States. And what is important is that never, absolutely never, the White House communicate with that. They never have a press wire saying there was a small fire and no, nothing. It never happened. Молам? Не, ова не е Пентагон, ова е до Белата куќа, каде што е кабинетот на подпредседателот на државата и каде што имало ова, меѓутоа после тоа никој ништо не споменува за ова. Дали е фейк, дали е било што? So, what was really important that day, in fact? Of course, for everybody, what is important is the main images you have. So you think the collapse of the Twin Towers. No, that's not the important thing. The important thing was that
That morning, when the fire began in the Eisenhower building, they give the order to evacuate the White House and to begin the plan for continuity of government. That's a very old plan. During the Cold War, they think that the government could be destroyed by a nuclear attack from Soviet Union. And if such thing occur, the US have to continue to exist. So they plan to have an alternative government already able to function. And at the beginning it was only some names in a paper, but they have to develop this to be sure that it will be function if the real government will be destroyed in an atomic attack. So they created two very big facilities underground with this alternative government. And according to an official discussion in the Congress, 6 months later the attack, this alternative government is aware of all the things done by the real government. They are spying themselves. That's clear. So in fact you have a deep state, and that's the deep state who organized the event. And that day, it was about 10-something in the day, they dismiss the real government, the official government, and they give the power to this alternative government. It was the first time in the history of the US. And this alternative military government was in function from 10-something in the morning to 4:30 in the afternoon. So this government decided to protect all the political leaders. So you have some teams going inside Washington. They ask to all the members of the Congress and their staff to come to be protected in a secret facilities nearby Washington. So there is no reason for such thing, because the official government was not destroyed at all. So this is a violation of the text of the US. This is what we called a military coup d'etat in each country. So that day was a military coup d'etat inside the US. And this coup d'etat stopped in the afternoon because they have this agreement with President Bush of the way they will dominate the world, and they begin with different wars after that. So now I will show you this video with John Kerry. It was during his electoral campaign. The leaseholder of the World Trade Center complex, Larry Silverstein, gave a public interview on PBS in 2002, and he said that they pulled that building, which is a demolition term for intentionally bringing down the building. This man made over $5 billion from those buildings' destruction. And I want to know if there was ever a formal investigation into Larry Silverstein, the leaseholder of the World Trade Center complex, and his ties to this entire event. I don't believe there's been a formal investigation. I haven't heard that. I don't know that. I do know that that wall, I remember, was in danger, and I think that they made a decision based on the danger that it had of destroying other things, that they did it in a controlled fashion. You know, he's part of the construction, reconstruction effort for the memorial and the use of the land, et cetera. There's been a long tug of war going on in New York. I am not following every aspect of it because it's not in my jurisdiction, so to speak. But I'll check on what the story is. I'll take a look at it based on what you've said. You're the first people anywhere in the country to call this to my attention. Well, interestingly enough, the 9/11 Commission report does not even address World Trade Center 7 and the fact that
it fell the way that it did. Let me find out about it. I don't know enough about it. It's not in our book, et cetera. So what is important is John Kerry, who's candidate to be president of the United States, which is now the Secretary of State, said that the World Trade Center building number 7 was destroyed voluntarily by the U.S. government that day to prevent its collapse against other buildings. But as you know, controlled demolition is something very complicated. You need weeks or months to prepare how you will put the explosive inside the building. It's absolutely impossible to do such thing in one day. Never it occurred. So John Kerry recognized that the collapse of the building number 7 was prepared by the government of the US, the real one, before the event of 9/11. И на крајот во врска со предпоставениот тек на настани кој бил прекинат, а што требало да се случи во Европа. Sorry, на крајот за предпоставениот дел на настани, што во текот на денот нели било прекинато, според тврдењето што требало да се случи во Европа. На кој ден? На истиот ден. Yeah, I explained you that they speculate also the KLM share at the stock exchange. So they want to use some planes from KLM against other targets. And if the story had to continue, I will not explain you why, but they have two different targets. They have first one target in London, it will be the Big Ben Tower, and after that they will provoke the general crisis of civilization targeting the Vatican in Italy. So they stopped this in the afternoon, but all was ready for continuing the story like that. Сега да ви се заблагодарам на вас тројца, тоа беше Тиери Мајсон, мој ваш гостин. Дали би можел секој од вас тројца така по една-две реченици на крај да не останеме не кажани воопшто како заклучок од дискусијава, од гостувањето негово, доаѓањето негово од Дамаск овде да се представи? Да почнеме со Вангел. Јас сум навистина исполнет со ова вечерашно наше дружење со оглед на тоа дека колегата, ако можам така да кажам, Мајкон, е пред се независен новинар и такви луѓе навистина се необходни во светот. Неговата храброст, поред мене, е навистина голема и податоците кои ни ги нуди се охрабрувачки во смисол дека човек не треба да се препушти на тоа дека, еве, големите прават нешто и сега ние сме само публика која, еве, тоа што ќе дојде, ќе биде. Значи, важноста на еден човек некогаш значи многу, без оглед на тоа колку другите се далеку помоќни. Во таа смисла, мислам дека овие податоци кои ете, циркулираат во главном во светот долго време, сега имаме еден човек кој ги истрашил поподробно и ни ги нуди фактите тука кои што стасал на повидок. Натаму неговото искуство со овој наш близок свет, арапскиот свет, само не подсетува на една слична судбина која ние сме ја имале, а ние доволно не сме ја истражиле. Значи, она што кај нас се случува, мислам дека бил далеко од фокусот и на нашата научна мисла, а и на новинарското истражување. Латас? Па ништо, ја продавам и заблагодарам на гостина. Да се помине поларапски свет, да се дое во Скопје на гости во телевизијска емисија, е на вистина храбро. Второ, уште еднаш да импотенцирам на гледачите се работи за едно од покрупните имења во слободното новинарство. Неговата книга за настанете околу 11. септември може се уште да се купи, ако е мал тираж, мислам, не е ни 2000.
на српски јазик по некој од книжарниците. Таа книга предизвика лавина дебати кои ден денеска не се затворени во Соединетите Американски држави. Значи, од тогаш до ден денеска се расправа во Американскиот горен и долен дом, односно Конгрес и Сенат, се расправа во американските медиуми. Но, јас како човек кој сака да ги гледа суштините на работите, само едно знам дека пред тој настан беше помалку од 500 милиарди долари буџетот на Джордж Буш за армија, денеска е 900. Пред тој настан, ние немаме, денеска имаме две тајни полиции кои контролираат американската безбедност и комуникации, кои тогаш ги немаше. Не постојат. И со Америка владеат институции кои не се избрани во Конгресот, нити на изборите. Тоа се факти кои станали после тоа. Значи, имаме човек кој, можете се сложите со него или не, но секако дека се гледа дека се работи за аналитичар, дека се работи за многу материјал, за многу студиозно и искрено сработена работа, и ми е мене драго што еве ке тебе во емисија има ново искуство. Не е работата да донесеш само некој да го прашуваме, туку и некој да може да каже пред нашите гледачи нешто што е вистина, видено од прва рака. Се сложиле со него или не, јас во главном се сложувам. Не во се, нормално, но особено се сложува во начинот како доаѓа до своите заклучици. Ти благодарам, Ивица. Благодарам, ја како најма од последен да кажам нешто. Освен што се заблагодарувам на Тиери за исцрпното излагање, ќе треба оваа емисија не само да ја симнам од YouTube, туку и со денови да ја гледам, за да можам сите овие работи да ги и запомнам и анализирам, а потоа благодарности до тебе за можност еден ваков гостин да донесе, за тоа што не е лесно и до сега не сме имале ваков вид на дебата. Оно што рекоа и господинот Божиновски, независен новинар, па и Лата слободен новинар, аналогија на твоето нецензуриран новинар. Би сакал сепак еден последен збор од Тиери, затоа што цела оваа ситуација со септември 11 малку како да е извадено од главите на многу луѓе и тешко е за сваќање и разбирање. Иако сега сваќам како успеале Буш да го фатат со свртена книга во моментите кога се случуваа нападите. Значи, има свртена книга, му кажуваат што се случува, меѓутоа тој седи мирен и не мрда. Да. Што фактички наведува на фактот дека сето тоа е, дека е однапред утврдено, зашто кога имате напад, за потоа да излезат на телевизија дека се работи за терористички напад, саде под терористички напад, саде нападната од терористи. Од тој ден зборот терор веќе влегува во нивниот секојдневен говор. Како оваа цела работа, верувам дека и вие најверојатно сте го гледале Zeitgeist и начинот на кој што таму се... Yes, but certainly he was aware that something would happen that day, but he was very surprised that yes. What really happened yes. That day. Yes. So how do you, како ја поврзувате она што вие го кажувате и го тврдите со Zeitgeist, ако сте го гледале за нападот на 11. Септември? Which point from Zeitgeist? И па, Zeitgeist е прилично осврнат само на кулите близначки и на Пентагон. Овие работи кои што ги кажавте, речи си и да ги нема, дека може би нешто се случувало и за Европа. Таму повеќе се усврнува на системот за одбрана НОРАД, кој што неколку денови предходно утврдувал такви вежби за посебни напади. Yes, but, you know, for me, 9-11 is a political event. And I tried to explain this since the beginning. And my first book, you show it just now. My first book was a political analysis. And the analysis of the attack was only one third of the book. The two of the first was about the creation of a new security system inside and the war they will have outside. But nobody remember these two parts, because the first part was so shocking, they only remember this first part. And of course, there's already a lot of questions who are not solved on a very technical level, the kind of explosive they use in the towers or something like that. But that's not my purpose. My purpose is to understand
what did this, why they did this, and what will be the consequences in the country and outside the country. Na krajot na emisijata, ja sam samo oprašam Tjeri, za koji znam deka je prv pat v Makedonija, kako ja doživa naša ta država, kako ja doživa naša ta tatkovina v ovija nekoliko dana? First I was very surprised because probably I read all things about Macedonia, and when I arrived I was thinking it was a very poor country and a very poor city in Skopje. But I discover all the center of Skopje totally rebuilt, and this country is totally normal. So for me it was surprising. And the second thing is that before coming in, before discussing with you, and I never understand the story about the name of Macedonia before coming. Nobody understand. Yes, but because in the medias and in the university, in Western Europe, we don't discuss this topic. So it's strange for me to learn that a country has a problem with its name during years and years without solving it, and it will block a lot of things. But when I'm here, I understand really what is the topic. Ви благодарам на колегите во дискусијава Јосифович Латас и Божиновски. Му благодарам на Тјери Марисон за доаѓањето во Македонија. Посакувам да го видиме повторно овдека на наша територија. Ви благодарам на сите. Благодарам почитувани гледачи што останавте волку доцна на повеќе од 2,5 часа емисија. Се надевам со доволно добри податоци кои оставија простор за размислување, секој со својата вистина и секој со својот резон. Гледате и следната емисија, следниот петок на канал 5, Миленко Недоховски шоу. До тогаш, пријатно и со здравје.